Општина Пехчево денес беше домаќин на 57-миот државен натпревар на најдобрите трактористи во Македонија. Манифестација која се одржува во организација на Сојузот за техничка култура во стопанството и Народна техника на Република Македонија. После толку години сакаме да го посетиме и овој источен крај од нашата република. Сакаме да направиме една добра традиција за сите градови да бидат посетени со вакви натпревари и затоа се одлучивме денес да бидеме во Пехчево. На 57-миот државен натпревар за земјоделци трактористи се натпреваруваа вкупно 53 трактористи од разни краеви на Македонија, кои ги покажаа своите знаења и вештини од областа на земјоделската механизација и обработката на почвата. Па, најважно да се знае чистота на бразда, заорување на плевели, рамномерно распоредување на парцелата, да дое од едно до друг, од кај што влезеш треба да излезеш на истата страна. Иначе 40 години идам по натпревари. Имам освоено прво место на Македонија, второ место во Југославија, на Европско првенство имам учествувано. Ова натпреварување прв пат се дешава во Пехчево. Трактор возам од трето одделение. Доаѓам од земјоделското училиште Климент Шипкарев од Битола. Повеќе пати имам дојдено овдека. Со трактори се занимавам скоро од 10 години. На овој натпревар имам учествувано, ама немам награда добиена. Денес се некаде околу 53 натпреварувачи кои ќе си ја покажат нивната способност и ние во секој случај сакаме да ги бодриме најдобрите. Земјоделците трактористи своите вештини ги покажаа на парцела во близина на археолошкиот локалитет Света Петка. За Пехчево тоа е еден добар момент за нашите земјоделци пред се да се запознаат со нови техники, со нова механизација. Секако тука имаме презентација и на земјоделски машини, нови трактори. Ќе се сретнат земјоделци од различни региони во државата и ќе споделат и ќе разменат секако искуства и видувања од нивната област. Мислам дека најдобрите ќе бидат двајца одбрани, а не на денешниот ден, него ќе имаме од неколку, пет-шест први места, ќе бидат најдобрите двајца одбрани за на натпревар на светско во Кенија. Инаку денешниот 57-ми државен натпревар на најдобрите трактористи се одржа под покровителство на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.